Просечна плата од 550 евра, милионски суми за енергетски проекти, модерна инфраструктура, зголемени субвенции за земјоделците, вложување во здравствениот систем. Фокусот во наредните две години на новата влада ќе биде на економијата. Ветува мандатарот Димитар Ковачевски во предлог програмата испишана на 55 страници. Во неа се предвидени финансиски средства за сите сектори. Се најавуваат нови проекти, а се продолжуваат и дел започнати од предходната влада. Ковачевски го бара мандат од пратениците, како што пишува врз основа на изборните резултати од последните парламентарни избори и зголеменото мнозинство. Фокусот на владата преку економските политики и мерки е кумулативниот раст на продуктивноста на трудот да достигне до 15%, за да возможиме и реално зголемување на нето платата низ целата економија за најмалку 13,4%. Со овие активности се придонесува за зголемување на просечната плата за над 3100 денари или за 50 евра повеќе на месечно ниво. Во програмата стои дека владата ќе се залага за легализација и декриминализација на канабисот за лична употреба, дозвола за лекари од приватното здравство да препишуваат лекови од канабис и пациентите сами да може да одгледуваат. За првпат новиот владен состав ветува дека по консултации со експерти ќе се легализира и трговијата со криптовалути преку законско решение. Владата ќе има овозможи на граѓаните кои поседуваат биткоин или други стабилни криптосредства да ги разменуваат на легален начин, а домашните компании да вршат трговија кон странство во криптосредства кон своите добавувачи. Како приоритети во оваа програма се споменуваат борба со корупцијата на сите нивоа, дигитализација на услугите, како и реорганизација на јавната администрација и незино намалување за 20%. Вице-премиерот Артан Груби уверува дека сите предвидени проекти ќе бидат имплементирани. Учествував во програмата, ја пишувавме се до вчера заеднички. Многу сум задоволен од програмата и сум убеден дека новиот состав ќе продолжи работата на досегашниот состав и ќе имплементира во целост. После пауза од две години, повторно ќе се врати и мерката бањско-климатска рекреација, започната во 2010 година, преку која на годишно ниво, околу 5000 пензионери одеа на 7-дневна бањска терапија.